Ние овде иницијаторите сме дојдени да поднесеме иницијатива за оценување на уставноста на законот за прекин на бременоста, значи новиот закон за прекин бременоста од јуни оваа година. И сега со нас е и законот кој што да може да зборува, би го кажал следното. Да, јас не го спорам уставното право на жената да изврши сама, да донесе сама одлука за прекин на бременоста, вклучително и по пат на абортус, меѓутоа го оневозможувам, па дури и целосно го спречувам по каприц на министерот за здравство, односно на извршната власт и неговите подзаконски акти, а сето тоа наводно заради грижа на за здравјето на жената и без речиси никакво право на правна, односно судска заштита. И не само што го правам тоа, и не само што го нарушувам ова уставно право, туку заради грижа и здравјето за здравјето на жената, тоа го правам и со повреда и на физичкиот интегритет на жената, достоинството, нејзината приватност и серија други уставни права на жената, а како и одредени темелни вредности, како што се темелната вредност на владење на правото и темелната вредност во поделба на власта. Моето врвно достигнување сепак е во тоа што ги поништувам сите оние вредности на кои што се темели современата македонска држава од Азном па до денес, значи и сегашниот устав, а тоа е принципот на рамноправност меѓу половите, односно меѓу мажите и жените во нашата држава, со тоа што во целиот мој концепт овде, повторно заради грижа за здравјето и животот на жената, практично и го одземам граѓанскиот субјективитет и деловната способност на жената сама да ги носи своите здравствени одлуки и избори и на тој начин практично ја третирам како малолетна, како неспособна ментално самата да расудува, дури во некој случај и по лошо од она што е со малолетните деца. Затоа, почитувани ние иницијаторите овде, сето ова природа, овој профил на и концепт на законот, го оспоруваме со серија аргументи засновани и на уставните одредби и на меѓународни конвенции кои што се дел од внатрешниот правен поредок на Република Македонија и се надеваме дека таа аргументација уставните судови ќе ја прифатат и се многу очигледни и солидни аргументи и дека ќе застанат во одбрана и на уставот на Република Македонија, но уште повеќе, односно за нас најбитно во целата ситуација преку поништувањето на сите овие одредби ќе одбранат уставната рамноправност на жените со машите и уставното право на жената слободно да одлучува за раѓањето на децата. Има цела серија на членови кои што ги оспоруваме. Јас можам да споменам некои од нив, освен што во низа решенија законот терминолошки е дискриминаторски ги повредува сите овие уставни права што ги спомнав. Значи, например, се станува збор за уставно право, а во законот се зборува за постапка за одобрување на реализација на тоа право, како и, например, задолжителност на советување. Тоа кој е задолжително, тоа на советување. Не, тоа не е советување. Потоа што има во законот решенија, пред се во членот 3 и членот 4, со кои што уставното право на жената во името на заштита наводна на нејзиното здравје и се одзема и до да може да и се одзема, значи има правен основ да и се одзема и во однос на 10-те недели кога треба да има апсолутна дискреција во однос на таа одлука, но и во по 10-тата недела дури има еден правен основ каде што жената во, значи, во членот 4 може да биде присилена да износи бременост, иако може да станува збор за зачнување по криминален пат, значи во случај на силување, ако некој таму одлучи дека тоа е во интерес на нејзиниот живот и здравје. Потоа оспоруваме низа работи во постапката што се дадени тука, особено
што во голема мера уставно право на жената се регулира и на тој начин отежнува, па дури оневозможува со подзаконски општи правни акти на министерот, односно на извршната власт, што е апсолутно не смее да биде случај. И има цела друга, значи, серија која што ние споруваме.